Делчевското кино конечно ќе доживе и внатрешна реконструкција. Со средства од околу 3 милиони денари од Министерството за култура се најавува негова реконструкција која треба да се случи до почетокот на септември. Реконструкција на бината, потоа на деловите што се над бината и страничните делови и се надеваме дека ќе реконструираме и столчињата што се на број околу 200 и подот на киносалата и подкровната конструкција. Реализацијата на овој проект треба да донесе подобри услови за организирање културни манифестации. Се надеваме дека ќе успееме да донесеме неколку филмови кои што ќе го побудат интересот на публиката. Во наредниот период имаме веќе преговори и договори со неколку, значи, со неколку фолклорни групи кои што ќе придадат концерти. Една од фолклорните групи е Националниот ансамбл Танец, кој што се надеваме дека ќе настапи на нова сцена. Инаку зградата на Делчевското кино е градена во 30-тите години и е позната како Соколана, бидејќи овде вежбале делчевските соколи, додека улогата на киносала ја добива во 50-тите години. Инаку во 2014-та на зградата беше извршена надворешна реконструкција. Со најавената внатрешна реконструкција, делчевци треба да добијат современо кино кое треба да ги врати љубителите на големото филмско платно.